COVID-ов, на жалост, доведе до еден огромен застој во сите сфери, па и во медицинава, и многу луѓе ги едноставно испуштија, може би и со причина, може би и од страф, а многу од редовниве контроли. И, на жалост, сега веќе гледаме една наезда на последици од COVID-ов, значи луѓе кои што година, година и пол, воопшто не се јавиле на никаков преглед, немало промена на терапијава или не била воопште вклучена терапија цела година и повеќе, и буквално една мини епидемија на луѓе со компликации, со проблеми, со нередовни контроли, со новооткриени диагнози, и еден апел, значи, до сите редовни контроли. Здрав човек е доволно еднаш во 9-10 месеци да посети офталмолог, макар и еднаш годишно, но човек кој што има определена диагноза, дали диабетес, дали глауком, дали било која друга форма, барем два пати годишно треба да биде на редовна контрола. Доколку има индикација, на 3 месеци, на 2 месеци, на месец, се во зависност од состојбата. Особено, да не избегаме од темата, особено луѓето кои што имаат диабет. Да, посебно за нив. Посебно за нив. Значи, луѓе со диабет кои што се стабилни, луѓе со диабет кои што немаат сериозни последици, два пати годишно. Луѓе кои што, на жалост, веќе почнале да имаат последици, во договор со докторот за честени контроли. Значи, како што кажав, луѓе кои што примаат анти-ВГФ терапија, луѓе кои што биле ласерирани, луѓе кои што се под обсервација дали ситуацијава е за боцкање или не е, значи, на некоја граница, буквално понекогаш и на еден месец доаѓаат на преглед за да се следи ситуацијава.